се враќа во игра бизнисменот кој предходно се откаже од купувањето на белгиски Ван Хол. Белгискиот предприемач Гвидо Думарей, чија Думарей груп даде понуда за банкротираниот автобуски гигант, па ја повлече, сега со нова понуда. Иако пред два дена, белгиските медиуми пишуваа дека Ван Хол, чиј значаен дел од производството е во Македонија, ќе го преземат германскиот Шмидц Каргобул и холандскиот ВДЛ. Нивната понуда предвидуваше задржување само на една половина до една третина од 1800-тините вработени во Белгија. Со понудата, Думарей предвидува задржување на поголем број работници, па тоа сега го прави фаворит. Ние лицитираме заедно со американскиот дилер на Ван Хол ABC Companies, тие 40%, ние 60%, за оделот за производство на автобуси и во Америка и во Македонија. Во Белгија ние сме заинтересирани за оделот за услуги, оделот за истражување и развој, по продажбата и организацијата потребна за водење на сите тие активности. Сега останува на доверителите да споредат која понуда е најдобра. И додека белгиската централа на Ван Хол се соочува со драматичен банкрот поради огромните долгови и долгиот семеен судски процес за наследство на акциите, фабриката во Македонија се подготвува за уште поголем обем на работа. Оттаму најавија дека нема да има отпуштање и кратење на платите. По краткиот принуден одмор, работниците се повторно во погоните. Тоа завчера го потврди и македонскиот партнер на Ван Хол Иле Николов, собственик на Штипска Актива. Тој најави префрлање на целото производство од Белгија во Македонија и значително зголемување на девизниот прилив, кој лани изнесуваше 15 милиони евра. Пред две недели, за својата фабрика во Бунарджик, Ван Хол преку огласи бараше нови вработени на повеќе од 30 позиции. Белгиската компанија, која во Македонија изработува висококвалитетни автобуси, е една од најпосакуваните фабрики за работа поради високите плати и бенефицији.